Lovečko oko je televizijska programa od serija emisiji za lov, za ribolov, za prestoj vo prirodata i za slični sodržini so ekološka komponenta vo sebe. Megamont od Skopje po najpovoljnoj ceni nudi elementi za grejenje i za vodovod. Megamont. So profi kadar, so profi oprema. Според вашите потреби, а и можности. Професионално снимање и фотографирање, монтажа и едитирање, односно уредување, разни обштествени или лични настани и со повеќе од телевизиски квалитет. Контакт телефон 070 22 60 58. Во Чента во Скопје, автогад центарот Плимонт врши монтажа, сервисирање и одржување на секвенционални и камон рейл плински системи според најновите ЕКО 3 и ЕКО 4 стандарди со најсовремена компјутерска опрема. Плимонт, автогад центар. Природата не учи како треба. За спас на планетата и за висок комфор на живеење. Пасивна куќа. Цивкон Аги. Макдорс. Природата создава, ние обликуваме. Специализирано производство на современи врати и прозорци од природни материјали. Макдорс. Победете ги обврските и динамиката на современото живеење. Дуплове, дуплове, дуплове. lovečkooko.com.mk. Денеска како сајам у Скопје, да ви? Сајамот у Скопје, ево да, не униш. Со нашето ловечко око, еве не во Ниш. Тука сме да го проследиме јубилејниот 15-ти сајам на ловот и риболовот. Кој тоа е стручник таму? Ја, многу Скопје и многу ловци. Слушај, ден сите ловци се собрале, а? Не. Нишлиите се многу средешни луѓе, средешно не пречека. И ловците, и риболовците, и љубителите на природата. Da nisam ribolovac, vjerojatno se ne bih, mislim, veliki je ovo posao, verite, da sve pripremiš, da svakog pozoveš, da sklopiš ugovor, da budu svi zadovoljni, veliki je to posao. Thank you.
56 izlagača je prisutno, slobodno možete da ih prebrojite ako ne verujete. Mislim, da nisam ribolovac, vjerojatno ne bih radio. Da sam možda neki ljubitelj kozmetike, možda bih radio sajam kozmetike. Ali kao što ste rekli, puno Makedonaca sada ima dođe. A ja imam ucak da, stvarno mislim, ovo je prvo, ja sam bio iznenađen kad sam dugo preturao od Makedonske kart federacije do onog bistro ili kako se zvaše, Lovačko oko. Da, Lovačko oko, sve da. To. Dok sam našao te sve sajtove, mailove, pa slao, mene je iznenadilo da su gotovo svi makedonski mediji kojima sam poslao i ta udruženja objavila na sajtu. Može me da konstatirame deka na sajemot za lov i ribolov vo Niš imaše mnogu povolni ceni na proizvodite koji što gi sakаа токму македонските ловци, македонските риболовци и љубителите на престојот во природа. Иначе и ранија година е било доста македонаца, али не толико као сада. Ово е стварно сад неверојатно. I što je najvažnije, kupuju ovdje, to mi kažu izlagači, oni ih pitaju, jer dolaze Makedonci, da. To pitaju, jer vjerovatno da uzimaju pare, oni su došli ovdje ne zbog da. Mene, nego da uzmu pare, jeste, to je normalno. I komercija ima svoj udeo. Da. Makedonac ovdje koji dođe, kad on dođe, ono kvalitetno kupi i ja sam zadovoljan. E sad, moje da, mislim, moje naš kao organizator je da bude jeftina cena ulaznice, da što više ljudi dođe, dakle. Da bi oni bili zadovoljni. Oni su zadovoljni kad kupe nešto i kad ovi posluju. Jeste. Mislim, nije fazon da mi njim uzmemo pare, da mi budemo dobri, a da oni, jer ako on kupne, recimo, ove godine, od sljedeće godine neće. Neće doći, da. Pravam reportaže i čat pat me snima co Atanas. Tako, znači sudbina je htjela da se bio moje opet sretne. Роденден уште еднаш, бидејќи ви е роденден денеска и навистина многу убави креации правите. Wow. И а основа е дрво, не? Дрво, да. Дрво, а и рачно се го правите или со помош на машини? Ради се делимично на машини, а делимично, а остатокот се ради ручно, да. Една не могу машини све да урадат. Значи секој е уникат. Тако е, отклик е тако. Јас се трудим да буду приближно исти, да буду што така. Što se lič nije, ako je moguće, ali mislim da mi dobro ide s tim. Unikatni, a isti. A da, da, da. I tako. Pasanku, pasanku, zaklena, zaklena. Ovo je zaklena. Šta je to, voblje, jo? Imate voblje? Imamo, imamo voblje. 350 dinara je sad sajemska cena. Што е разликата? Прва разлика е ова два качања. На првом ради крупније, на другом ради ситније. Ова има и спинера, значи самим тим вибрација е мало мање него код других кои немају спинери. Така, така. Има и кичен кук.
Ima i bez kičak, imamo i sa zvečkom. Tako da razlika ima puno. A zato? Ima. I što je paket 3 u 1. Zato što dobiješ i varlicu, i wobbler, i glavinjar. Aha, aha. Jel radi? I ovako, i ovako, a zavisi od trzaja i ovako. Aha, plus zvečka. A i ovdje imate puno šta je u... Ulovi sve sa strane. Većina sa strane. Jedno je sigurno, preko regionalna sorabotka nije možeme da ostvarime mnogu, mnogu poveke otkoliko samo vo Makedonija. Bidejki preko regionalnata sorabotka, toa vo svetot se vika preko sorabotката во југоисточна Европа, ќе остварим добробит за сите и во сферата на бизнисот и непосредните корисници, љубители на престојот во природа, на риболовот, на ловот. Program edukacije mladih ribolovaca obuhvata jedan kompletan sadržaj za najmlađu kategoriju, kako treba pecati, kako treba vezivati udicu, kako se treba spremati za ribolov i kako treba se ponašati u okviru zaštite životne sredine, čuvanje vode, zagađivanje vode, jedan kompletan sadržaj koji je obuhvatio celokupnu situaciju za mlade naraštaje. Praktično, za početnike do 18 godina, kako treba da se ponašaju na svim našim vodama, šta treba da rade. Takođe, u programu je sadržajna i priča koja se odnosi na riblje vrste, da mladi naraštaji upoznaju koje su vrste ribe, u kom periodu se love, kada se ne love, kolika je lovna dužina i kako treba da se ponašaju kada su na našim vodama. Imate generalni poziv da prenesete naš poziv za gostovanje na jezerima, vodama Timočke krajine. Svi zainteresovani ribolovci su dobrodošli. Hvala vam. Едно можеме да заклучиме, дека цените во Ниш и во Србија се многу пониски од цените на производите во Македонија. Дури може да кажеме со зборот на оние луѓе кои што го посетија сајамот, ловците, риболовците од Македонија, дека дури и заедно со патот и јадењето што го платиле овде и производите што ги купиле, поминале многу поевтино отколку во Македонија. Ете, токму за тоа и не оди бизнисот во риболовните и ловните продавници во Македонија. А исто така тоа се случува и со храната за кучиња или и за мачки, за домашни љубимци. Ете, токму на тоа треба да посветат внимание и на другиот приот кон клиентите, оние кои што се занимаваат со доставување на производи потребни за ловците, риболовците, љубителите на природа, имателите на кукни љубимци, особено на ловечки кучиња. Ali strumičani i nižno u svoje. Opremali smo se so trski. Ovo oprema, hrana dobra, rezultati možda je. Ajde, pozdrav. Stvarno je ubava, mnogo ubava. Ne. Jest, da me prašam nešto, ne razbirate makedonski? Da, novine se, novine, ovo je rat, je rat. Многу добро. Дај му видет каква страна. Чекај малку.
od ova strana, da vidim od ova strana, a pa i od ozdola. Pa dobro, no, pa i ovdje, a? A, ovdje Vuka, ovdje je, ovdje Jelen, pa Vuk, pa mnogo. Sjeko je čest, kako se vikate? To poljski Petar. To poljski Petar. To drago mi je Petar, mnogo ubava rava. Umjetnost. Stvarno je ubava, mnogo ubava. Ete, тоа е се што ви подготвивме во оваа прилика од 15-тиот сајм на ловот и риболовот во Ниш, 15-ти сајм и јубилеен за Нишли, каде што има најмногу излагачи досега и каде што можеше да се научи нешто од нив за во иднина да се имплементира и во нашата средина, бидејќи како што добро знаеме, од 99-та или 2000-та година кога беше сајмот за туризам заедно со сајмот за лов и риболов и наменска индустрија која што веќе ја немаме во Македонија, од тогаш па до сега немаме некој сајм на кој што ловот и риболовот бил присутен. А добро се знае дека ловот и риболовот се двигатели на алтернативниот туризам, кој што пак е нешто кое што е двигател за руралните средини кои што се еколошки чисти по светот. А ние тие ги имаме, треба да ги искористиме. Се за денешните победници кои победија по раси. Еве еден аплауз за германскиот ловен терјер. Значи тој беше денес најубаво куче во својата раса. Српски тробоен гонич, аплауз. Посавски гонич. Балкански гонич. Се извинувам, српски гонич, Босански барак, истарски краткодлак, краткодлак гонич, имаме остродлак, германски птичар, имаме кусовлакнес германски птичар, имаме епањол бретон, имаме кокер, имаме лабрадор ретривер, имаме голден ретривер и за прв пат на изложбата имаме грехун. Аплауз за сите овие победници. Значи, уште еднаш да им честитаме за победата на денешната изложба. Еве, имаат и приводни подароци од спонзорот Трип. И уште еднаш да ги запознаеме. Ке одиме сите со еден почесен тук. Прво да ги прегледа судијата. Дајте
je povtorom uštjednaš, predstavnik od predata FC grupa je firmanski... Така, нема да се изберат само три и овој пат ќе бидат пет аплауз, затоа што гледам дека има пет пехарчиња и така да, мислам дека сите ќе заминат од денешната изложба задоволни. А сега ќе му дадеме конечен избор на судијата да видиме кој ќе бидат изложба. Ајде да молам, аплауз еден! Пето место за Посавец, аплауз! Петер за Посавецот и ќе се постави на петата позиција. Скажите дали закачуваме? На четврто место Golden Retriever. Да. На трето место истински Jumbo Hotness. И победник на денешната изложба Босански парк. Македонскиот клуб за ловна кинологија, имаме пето место, значи имаме пето место Посавски гонич, имаме четврто место Golden Retriever, имаме трето место Истерски гонич, имаме второ место Германски ловен териер и прво место Босански барак. Им се заблагодаруваме на сите за учеството на изложбата. Им се заблагодаруваме на сите што дојдоа да ја гледаат изложбава. Им се заблагодаруваме на сите што го поддржаа овој настан. Браво за организаторот. Браво уште еднаш за медиумската покриеност од Ловечко око. Браво за судиите што ја отсудија денешната изложба. Им честитаме на победниците, на тие што не победија, и посакуваме многу успех на наследните изложби во организација на кинолошките друштва во Македонија и посакуваме овој клуб за ловна кинологија и до година да направи ваква успешна изложба со уште повеќе кучиња. Ви благодариме. Машка, пази, на очи ставим. Тај му на очите. Колко погогнемо на очите? Овој ќе пари? Кирил, две години, а? Две години, така. Thank you.
Megamont od Skopje. Po najpovoljnoj ceni nudi elementi za grejanje i za vodovod. Megamont. Magdors. Priroda ta sozdava nije oblikuvame. Specijalizirano proizvodstvo na sovremeni vrati i prozorci od prirodni materijali. Magdors. Priroda ta ne uči kako treba. Za spas na planetata i za visok komfor na živejenje. Pasivna kuća. Civkon Agi. Vočentovo Skopje, Autogaz centar od Plimont, vrši montaža, servisiranje i održuvanje na sekvencionalni i common rail plinski sistemi spored najnovite Eco 3 i Eco 4 standardi su najsovremena kompjuterska oprema. Plimont, Autogaz centar. Moka Company, diskonten centar vo Butel 2 Skopje. Секогаш богато снабден за вас, за вашето семејство или за вашата фирма. Победете ги обврските и динамиката на современото живеење. www.lovecko-oko.com.mk Природата не учи како треба. За спас на планетата и за висок комфор на живеење. Пасивна куќа. Civkon Agi. Со време трајање од 2 месеца, посетувајќи ги курсевите за 3D Studio Max, се стекнувате со диплома, која признава целиот свет, можност за наоѓање на вработување. Телефон за контакт 075-289-858. Со профи кадар, со профи опрема, според вашите потреби, а и можности. Професионално снимање и фотографирање, монтажа и едитирање, односно уредување, разни обштествени и лични настави. Ако сте способни да имате ваков трофе, јавете се, тоа заедно ќе го остварите и ќе го документираме. Само доколку сте способни да го остварите ловот на својот живот. Ете, тоа е се што ви подготвивме во оваа прилика, во оваа емисија. Вашите предлози и прашања можете да ни ги спраќате на нашата поштенска, на нашата електронска адреса или едноставно да се јавите на нашите телефонски броеви. Довидување од мене, Илија Бојаровски, до наредната емисија Ловечко око.